Некогаш не обзема љубомора гледајќи ги моделите кои нам познатите марки ги нудат на бразилскиот пазар. Такво чувство имаме и со обновениот Кронос, кој е адут на Фиат во субкомпактната класа. Конструиран како седан, тој е за 20-тина сантиметри пократок од Типо, со кој дели некои стилски детали. Дизајнот генерално му е привлечно робусен, со истакнати мускулести линии и забележливо големо растојание од коловозот. Во ова второто, неговото освежување откако е представен во 2018-тата, доби нови маска со хромирани вертикални линии и голем натпис на марката на средината. Предните светла имаат нов распоред, а благо изменети се и задните. Внатрешноста е суптилно подобрена со нови материјали и повеќе опрема, додека техничката основа остана иста. Во понуда е со еднолитарски трицилиндричен мотор со 75 коњски сили и со 1,3 литарски со 107 коњи, кој е спарен со бестепена трансмисија. Цените стартуваат од 16.000 евра.